Телесно оштетување постои кога кај осигуреникот ќе настане загубување, односно суштествено неспособување на некој од неговите битни органи. За телесно оштетување утврдува Комисијата за оцена на работна способност при Фондот за пензиско инвалидско осигурување. Осигуреникот кај кого настанува телесното оштетување, додека е во осигурување, ќе има право на паричен надоместок за телесно оштетување. Значи, процентите за телесно пак ги утврдува комисијата и зависно од тој процент, осигуреникот се стекнува со право на паричен надоместок за телесно оштетување.